Со години моите сограѓани од Стајковци па до Раштак мора со километри да патуваат за да ги однесат своите деца во градинка. Токму затоа во 2018 година започнавме со изградба на новата детска градинка во Стајковци, која е со капацитет од 140 деца. Ова нова градинка директно го решава проблемот на родителите, со што им овозможува своите деца да ги запишат во градинка поблиску до нивното место на живеење. Новата градинка го решава и проблемот со слабиот капацитет кој го имавме, поради што градинките имаат долга листа на чекање. Иако во новиот буџет за 2020 година предвидовме 15 милиони денари средства со кои треба да се финишира изградбата на ова градинка, недонесувањето на буџетот значи стопирање на проектите за изградба на нова градинка во Инџиково, Турбарево, Сингелич и Керамидница. Оттука, повикувам на разум за што поскоро донесување на буџетот за 2020 година на општината. Потребите на граѓаните мора да бидат на прво место. Затоа вашата поддршка ми значи и знам дека заедно ќе успееме во решавање на овој проблем.